Ова се видувањата на 23 граѓански здруженија кои ќе бидат доставени до Комитетот за правата на детето во Женева. Во вториот периодичен извештај државата не дава слика за актуелната состојба на правата на детето, за тоа што направила, туку за тоа што планира во иднина да направи. Се дава повеќе осврт кон законските измени, а не се споменуваат конкретните проблеми кои што ги имаат децата и не се споменува како тие законски одредби се применуваат во пракса. За жал, во Република Македонија и покрај бројните обиди за подобрување на правата на децата, нивните права остануваат доста незаштитени. Бараме во Република Македонија, како во Хрватска, како во Шведска, која е со традиција, и да не ги набројувам сите земји, се воспостави институција детски омбудсман. Бараме да се ратификува подитно Конвенцијата на Советот на Европа за заштита на децата од сексуална експлоатација и злоупотреба, тоа ќе биде втора главна препорака. Трета главна препорака, ратификување на Конвенцијата за заштита на правата лица со посебни потреби во рамките на Организацијата на Обединетите нации. И четвртата препорака, донесување на Законот за заштита од дискриминација.